Сакал да истакнам една работа во јавноста, дека одговорно тврдам дека ниту едно јавно претпријатие нема да се приватизира. Јас сум прв кој што е против приватизација. Моите родители биле мета од приватизацијата да бидат на улица. Јас нема да дозволам да се приватизира ниту едно јавно претпријатие, како што гледам дека шират одредени опозициски партии приказни во јавноста околу тоа. Да, ако во Дрисла фабриката која што ја планирам за селекција на отпад, која што треба исто така да биде извор за производство на електрична енергија, но и топлинска енергија која што ќе помогне во процесот да немаме загадувања како што имаме денес, да има еден прстен околу Драчево, Студеничани, Батинци делот, да се искористи таа енергија за тоа. Ако немаме доволно средства, но тоа ќе го процениме откако ќе влезем во градот Скопје, ако се покаже дека по физибилити студија е подобро да направиме јавно-приватно партнерство, да. Но во спротивно, доколку дај Боже да имаме средства, но тоа чини околу 140 милиона евра, ако имаме самите средства, сами ќе го направиме тоа. Така да, околу тоа би сакал да го напоменам исто и за универзална сала. Универзална сала ќе си биде на градот Скопје, исто како што е МКЦ, исто како што е и киното во градски трговски центар, кој што е нефункционално, дрва имаат израснато во киното, не знам дали сте ја виделе состојбата, исто и тоа е под МКЦ. Култното Милениум. Тоа ќе го вратиме, МКЦ ќе добие нов сјај. Таму планираме и хабови каде што младите ќе можат да креираат слободно, но да се вратам на Скопје град.